Строги критериуми за одлагање на хидројаловината и почитување на најстроги гранични вредности на квалитетот на излезната вода и незина реупотреба, рециклирање се само дел од строгите еколошки мерки што ги презеде рудникот Саса за реализирање на оперативниот еколошки план што треба да донесе заштита на еколошката средина. Инвестицијата во екологијата е тешка 1.200.000 евра. Министерството за животна средина и просторно планирање, утврдувајќи дека се исполнети условите за добивање на интегрирана еколошка дозвола, ја издава истата за операторот рудник Саса, Македонска каменица, со која се утврдува работата на оваа инсталација во делот на заштитата на животната средина. Постапката за добивање на оваа еколошка дозвола Саса ја започнува уште во 2008 година. Од оперативниот план со 20 мерки, Саса реализирала 19, 20-тата со која е предвидена изградба на пречистителна станица за фекални води е во фаза на реализација. Исто така до 31 март Саса ќе ги укини и ќе ги замени со нови парните котли, со што ќе се исфрли употребата на нафтата како гориво. За рудник Саса од огромно значење е добивањето на интегрирана еколошка дозвола и е сама потврда на заложбите кои ги прави рудник Саса во насока на заштита и обезбедување на почиста и поздрава животна средина за сите нас. Тоа што до сега е сработено за добивање на оваа дозвола треба да биде ставено во функција на континуиран мониторинг од страна на рудникот Саса, но и на континуирана проверка од надлежните инспекциски служби од централно ниво, за навистина да биде постигнат ефектот долгорочно, заради тоа што се тоа што е имплементирано доколку не е во функција на иднината, онда тогаш не е постигнат вистинскиот ефект. Инаку министерот Адеми уште еднаш ги повика индустријските капацитети да го следат примерот од Саса. Сакам да ги повикам и другите рудници да продолжат со инвестициите во процесот за согласување со оперативните планови. Со исполнувањето на овие стандарди, жителите на Саса и Каменица треба да речат збогум на прашината од јаловиштето, но и на јаловината во Каменичка река, проблеми за кои често и протестираа.